Просечната исплатена нето плата во октомври годинава изнесува 23.356 денари. Податокот го објави денеска Државниот завод за статистика. Сумата претставува зголемување за 4% во споредба со октомври минатата година. Според објавените податоци, зголемување на нето платата има во секторите уметност, забава и рекреација, рударство и вадење на камен и преработувачка индустрија. Во однос на септември, зголемување на нето платата е забележано во секторите рударство и вадење на камен, транспорт и складирање и снабдување со вода, отстранување на отпадни води, управување со отпад и дејности за санација на околината. Според статистика, просечната бруто плата по вработен во октомври изнесувала 34.266 денари. Сумата претставува зголемување за 3,8% во однос на истиот месец лани. Во октомври годинава, 1,6% од вработените не земале плата.